Македонија со вакцинирањето доцни поради низа околности, но и поради дилемите во изборот на вакцини, изјави за Слободен печат професор доктор Никола Пановски. Зборам за нашата состојба. Веројатно имаше подостапни руски, кинески. Се однесува кај нас, навистина, кога ќе се умеша државата да порачува, како за грипот, има проблем. Ако мисли министерството да биде порачувач, треба да тоа законот му го дозволи. Инаку до сега одело вакцини секогаш, секоја година, оделе на тендер. Во различни региони од Европа пандемијата е повеќе или помалку присутна, а мерките не секаде се покажуваат еднакво ефикасни. Македонија има умерен пристап, па честото прашање е на кое ниво пандемијата е во моментов кај нас. Ние од 15 декември почна паѓање. Негде од 1 до 15 декември стоеше едно плато и потоа почна да се намалува, да од 10 јануари пак беше негде на 500. И се, ова е малку изненадувачки што почна, веројатно тоа стоело, не се намалува заради празниците, да се намалува и понатаму. Навистина ова што го имаме, да го сочуваме и да почнеме со ниски бројки да дочекаме вакцината и пролетта. Паралелно со мерките против овој, веќе кон нас се приближува новиот сој на вирус. Која е разликата и има ли простор за дополнителна загриженост? Да, значи, мислам дека тоа е тука. Тоа е прашање ден кога ќе го откриеме, бидејќи од денеска ако има 300 луѓе, не ги испитуваат сите 300, ќе земат случаен избор кај некој, не може сите, значи тие варијанти се собираат и е тука работава е колку брзо ќе се прошири. Значи, ако е во Србија, ако е Врање на шопинг или не знам каде, не, прашање на време е.